Јавното предпријатие Македонски шуми за 2016 година воведува нов начин за продажба на огревно и техничко дрво. Од денеска започнува јавниот повик до сите физички и правни лица, а апликациите ќе треба да се поднесат во строго утврден рок. Целта на овој транспарентен начин за набавка на дрво од Македонски шуми е со цел да се скратат роковите за доставување на дрво и прецизно да се утврдат количините кои што треба да се испорачаат до крајните потрошувачи. Цената на буковото и дабовото дрво и во 2016 година остануваат исти како и во 2015. Граѓаните буково огревно дрво ќе можат да набават за 2370 денари по метар квадратен и дабово дрво за 2450 денари по метар квадратен. Сакаме да бидеме транспарентни, сакаме да бидеме отворени, сакаме граѓаните да ги информираме за да навреме бидат спремни тие и ние и за да ги немаме да не ни се повторуваат проблемите кои што особено во 2015 година не следеа. И во делот на испораката, но и во делот на уплатата. Дејќи ние, како Македонски шуми, е добро да ги знаеме во точна бројка и нели самите субјекти кои учествуваат, за да овај рок, крајот на март, е рок во кој што ние ги вршиме сите припреми, за да можеме да го и испланираме, но и сработиме нашето производство и да излеземе во пресет на сите граѓани. Значи, апелирам до сите граѓани да ги почитуваат овие рокови. Има доволно време да се поднесе една обична апликација, значи тоа се неколку реченици во неа, со која ќе го пријава својот интерес и врз основа на тоа ќе се склучува договорите, во зависност на она како самите граѓани се определат врз основа на сето тоа што го нудиме. Пензионерите и лицата од социјално ранливите категории за огревно дрво ќе можат да аплицираат најдоцна до 15 март 2016 година и огревното дрво ќе можат да го купуваат на 8 рати. Сите други физички лица исто така ќе можат да аплицираат до 15 март со плаќање на 5 рати. Заинтересираните граѓани подетални информации ќе добијат на веб страната на Македонски шуми и преку медиумите.